Селата во Македонија. Тресонче. Селото Тресонче се наоѓа во срцето на планината Бистра, во западна Македонија, а е распослано по левата и десната страна на Тресонечка река, која извира во непосредна близина на селото. Оддалечено е 22 километри источно од градот Дебар. Неговото име прво било Старо село. За прв пат се споменува во еден попис од 1467 година. Во тој период во Тресонче имало 3 христијански куќи. Раскажувањата на старите и пронајдените записи во турските дефтери сведочат дека во Тресонче низ вековите имало и до 300 куќи. Првото училиште во селото е изградено во 1852 година, но со години пред тоа образованието на жителите се вршело во селската црква или во манастирот Свети Јован Бигорски. На западната страна на селото, пред самиот влез и во непосредна близина на храмот Свети Петар и Павле, се наоѓа и црквата Свети Никола. Според преданијата и сеќавањата на старите луѓе, овој православен храм е изграден врз 3 латински гробови или светилишта, односно врз трес санче. На околу 1 километар од Тресонче, надолу по истоимената река се наоѓа местноста Света Петка, каде што исто така има едно мало црквиче посветено на таа светителка. Овие 3 светилишта, односно Свети Никола, Свети Петар и Павле и Света Петка, според едното толкување го представуваат толкувањето на името на селото Трес Санче, односно 3 светци. Од таму произлегло Тресонче. Познато е од диалектологијата дека самогласката А на многу места во мејачкиот говор се заменува со О, па и од тука името на селото од Тресанче станало Тресонче. Според второто толкување, името на селото е од глаголот тресе. Имено во минатото, Тресончани заминале по некаква одмазда низ река и во Албанија, оти разбојничката банда на населението му нанело штети. Оттаму, велат луѓето во тие реони, трески ги треселе кога врвеле селаните од Старо село. Третата можност, која веројатно е најточна, е дека името Тресонче доаѓа од манастирот Трескавец, Прилепско. Имено, во некои стари записи се наведува дека атарот на селото во минатото бил имот на овој манастир и оти поради тоа Старо село во средниот век го добило името Тресонче. Исто така, познато е дека по манастирот Свети Јован Бигорски, Трескавец бил втор манастир по важност за тресончани, кои често го посетувале, го дарувале и го помагале. Дури и селските кметови му носеле и годишен данок. Некои велат заради откупување на гревовите сторени во текот на годината од селаните. Во сите мејачки села најразвиено било сточарството, па така било и во Тресонче. Освен со сточарство, тресончани се занимавали со зографство, печалбарство, ѕидарство, резбарство, плетење, шиење, ткаење и така натаму. Имале една мала индустрија од воденици и валавници на брзите планински реки, каде самите го мелеле житото и правеле аба и други ткаенини за мејачката народна носија. Во овој дел биле сосема самостојни од другите делови на Македонија и на Балканот, а со добитокот и млечните производи уште повеќе ја истакнувале својата независност. Резбарството и зографството се посебни поглавја од историјата на Тресонче. Во минатото, особено во 18 и во 19 век, речиси немало куќа во Тресонче,
која не се занимавала барем со еден уметнички занет. Познати личности кои се родени во Тресонче. Сирма Војвода, македонска хероина. Димитар Крстев, познат како Дичо Зограф, македонски иконописец. Максим Војвода, револуционер. Кумрија Андреева, револуционерка. Томо Смилјанич, етнограф, филолог и поет. Димитар Пандилов, уметник. Васе Стаматовски, македонски партизан, борец за слобода на Македонија и учесник во Народно-ослободителната војна. Ефрем Несторовски, македонски партизан, борец за слобода на Македонија и учесник во Народно-ослободителната војна. Според последниот попис од 2021 година, во селото живееле 24 жители, од кои 16 македонци и 8 лица без податоци. Доколку одите во посета на селото Тресонче, не заборавајте да ги посетите. Црквата Свети Петар и Павле, која е главна селска црква, а изградена е во 1844 година. Црквата Свети Никола, која е изградена во 18 век. Црквата Свети Јован Крстител, црква во селото. И црквичето Света Петка, Параклис, надвор од селото. Во близина на селото Тресонче се наоѓа и пештерата Алилица.